Milan Mičić, rodan vo Skopje, 1990, Карпаш. Срцето на градот, јас би го рекол така. Бидам искрен, се се обвиваше многу спонтано, непланирано и од оваа гледна точка сега кога ќе погледнам, талентот кој што го поседувам си го направи своето, иако средното уметничко образование многу ми помогна да го совладам тој правец на уметност. Ако зборуваме за моите почетоци, далечната 2006 беше тоа, на мој нецели 16 години. Пред основа моја самостојно тату студио, имав неколку заеднички соработки со други наши артисти, соработки кои ми помогнаа да ги развивам и моите менеджерски способности. Мојата тату студио се отвори 2013 година негде и бореше само два члена, јас и мојата добра Александра, која се уште е дел од мага нормално. Три години подоцна, МГ тату го доби својот проширен тим, кој до ден денеска работи беспрекорно, функционира совршено, кој денес се состои од 9 члена. Моето прво работно искуство почна надвор од Македонија пред околу 10 години. Почнав да патувам низ цела Европа, да запознам разни култури, разни тату уметници, разни артисти на свој начин кажани, кои допринесува да реплицирам таа култура во нашата земја, да придонесам тука. Како најдрого место за работа би ја одвоил Америка, бидејќи тату културата тамо што има е многу поразлична од нашата и од европската култура. Мислам дека најмногу ми одговара на мојот карактер. Во едно од моите издигнувања, да кажеме, беше наградата во USA што ја имам во Детройт, која што ме подигна на друго ниво на тату артисти, други гледања да имаат артистите према мене. Благодарение на тоа, мислам дека ја добив мојата палета на бои или серија на бои, би рекол, Eternal Link, сет од Горан Мичич, кој што сум многу горд на тоа. МГ Тату колектив го составуваме сега, ова е тој колектив за кој што снимаме и во наредните емисии ќе видите прилог за све што следува нас.